Почитувани слушатели на Македонската радио програма, денес разговор ќе водиме со Елена Петковска од Република Македонија, од Скопје, инаку е член на Сончевата револуција, организација за која ќе ни објасни Елена нешто повеќе, а исто така сакам да кажам дека е поранешен новинар, коавтор и готвач на готвачот за бебиња и деца, Бебе Готвач, собственик на Ариза Ателје за изработка на креативни подароци и многу други работи. Веројатно порано бевте и советник, мислам, во Скопје, нели? Не, имам исто име и презиме и таа Елена беше исто Петковска и беше член. Па не знам дали на совет, ама да. Да, добро. Јас се извинувам, мислев дека и Ништо не е проблем. Добар ден и добре дојдовте на Македонската радио програма во Мелбурн. Добар ден, ви благодарам многу на поканата. Поканата е, како што знаете, заради она демонстрација која се одржа во четврток од вечерта кај 6 часот во Скопје пред собранието, а причина за тоа знаеме дека беше обвинувањето, односно МВР имаше доставено пресуда некаква за пријава за судење за употреба на македонското национален символ или знаме со сонцето од Кутлеш во Охрид за време на водици, чинам беше. А вие на таа пријава реагиравте силно, особено вие како жена или како активист. Најнапред сакам да ни кажете за Сончевата револуција. Од каде и зошто доаѓа името на Сончевата револуција, Елена? Вака, Сончева револуција не е официјална организација која е формирана во 2018 година кога ни го сменија името. Одејќи секојдневно на сите оние протести кои беа закажувани за да си го зачуваме името, идентитетот, каде што го искажувавме нашиот став дека сме против сите тие измени. Па дури и за време на референдумот се најдовме истомисленици и решивме да се здружиме за да можеме да делуваме. Сончева револуција доаѓа баш заради 16 зрачното сонце. Значи моравме да најдеме некој символ кој ќе не обедини, кој ќе биде прифатлив за македонците и со него ќе се идентификуваме. Бидејќи нели името Сончева револуција е заради 16 зрачното сонце, самото обвинение на Тони Менкиновски не поттикна да направиме настан не само за одбрана, туку и за поддршка и не само на ликот на господинот Менкиновски, туку воопшто на идејата. Значи, ние како Сончева револуција 5 години инсистираме, делуваме да се истакнува токму ова знаме, што е позади мене и позади вас, со 16 зрачното сонце, бидејќи државното знаме, кое во моментов е официјално, сега е државно знаме на Република, не сакам името да го спомнам, Македонија, држава која ние не име држава, значи не го признаваме, не ги почитуваме, затоа што тоа е една ново изградена дивотворба буквално против волјата на народот. И затоа ние како македонци во моментов се идентификуваме токму со ова знаме. Добро, сметате дека е дивотворба. Точно е, јас се согласувам со вас. Не знам колку вас ви е познато, 2018 година и ние имавме на демонстрација овде во Мелбурн, пошироко во сите градови и донесовме и резолуција да не соработуваме со властите на таа дивотворба, бидејќи од корен се менува идентитетот на македонскиот народ. Ќе ми простите, почитувани слушатели, и вие, Елена, не бев баш добар со грипот, меѓутоа интервјуто многу ми беше важно.
Ќе продолжиме со националните интереси на македонскиот народ. Најнапред да го опишеме настанот во четвртокот, како помина, колку го имавте на говорницата и кои беа пораките. Вака, на вистина сум горда, бидејќи Сончева револуција 5 години делува со мала пауза кога бевме затворени за време на короната, бидејќи немаше можности да се одржуваат било какви настани. Ние имаме многу настани позади нас, меѓутоа првпат сега во четвртокот го добивме медиумското внимание кое Сончева револуција, ќе кажам нескромно, го заслужува. Затоа и стигна до сите вас, инаку ние сме делували порано, благодарение на Тони Менкиновски. Знаете, кога сте јавна личност, предизвикувате поголемо внимание и токму затоа бевме снимени и емитувани на 3 национални телевизии, а многу медиуми пишани електронски го покрија настанот. Настанот, значи не говорам дека е протест, демонстрација, туку дека е настан затоа што беше настан, собир, за да изразиме поддршка и да покажеме пркост, да одговориме на она што Оливер Спасовски преку самото обвинение и викањето на суд сакаше да ни го покаже на нас македонците, многумина искоментираа дека ние браниме личност. Не, ние ја браниме идејата. Таа идеја со која ние делуваме, значи 16 зрачното сонце пред сечи дом, во сечи двор, буквално да се носи, затоа што мора некако ние да покажеме несогласување со ова денеска што ни се случува. Настанот помина одлично. Бевме собрани над 1000 луѓе, имаше сигурно над 1000 луѓе. Немавме говори, имаше единствен говор беше нашиот од Сончева револуција и се течеше музика. Да, јас го читав говорот. Ме интересира, имате одбор на Сончева револуција? Немаме никакви, знаете како, структура некоја посебна не, затоа што делуваме кога можеме, како можеме, кој во моментот е слободен. Знаете, секој од нас има работни обврски, семејни обврски, меѓутоа вака кога има нешто за кое треба да се излези, да се реагира, тогаш се здружуваме. Инаку не функционираме и делуваме како организација со некаква си структура. Буквално секој што го истакнува знамето со 16 зрачното сонце го сметаме за Сончев револуционер. Не имаме ние председатели, главни, едноставно се согласуваме. И кога идејата и целта се исти, тогаш нема потреба од некаква организација. Макар што би треба и на тоа размислуваме, како се големува бројот на оние кои сакаат да ни се приклучат. Најверојатно и тоа ќе биде неопходно, меѓутоа сега за сега функционираме вака. Уште 2-3 зборови или неколку реченици кажете од вашиот говор. Ние го емитувавме, јас го префрлив и на YouTube за пошироката јавност, меѓутоа сепак сакам за нашите слушатели на македонската радиопрограма на Triple Z од Мелбурн пошироко да кажете дел од вашиот говор и што порачавте. Значи, говорот го започнав со објаснување која е важноста на сонцето воопшто во нашето постоење, дека без сонцето нема живот, затоа што сонцето е звезда што живот дава. Таа сонцето од секогаш било предмет на обожување и од памтивек, кога луѓето не знаеле со што да се идентификуваат, се идентификувале со природата. Го славеле затоа што без сонцето не би имале нити мислам да не објаснувам целата наука. Во Македонија сонцето од секогаш било се користи во континуитет од памтивек. Значи ние сонцето го користиме за идентификација и тоа е дел од македонскиот код и никој тоа не може да ни го одземе, порекне. Им се обратив на оние кои сакаат да не заплашат, односно им одговоривме на заплашувањата на Оливер Спасовски, дека не можат да ни го избрусат од срцата, да ни го откорнат од душата, не можат да ни влезат по домовите за да ни го откорнат, да ни го одземат. Меѓутоа им се обратив и на
на присутните, затоа што Така. ние живееме во една лажна удобност, мислејќи дека функционираме добро, нели ќе земеме платата на први, ќе си купиме, ќе ги платиме сметките, ќе купиме храна, меѓутоа животот не е тоа. Ние сме современи робови и робовите во минатото имале место каде да преспијат и храна да се прехранат. И толку, немале ништо, исто како што немаме денеска ние. Покрај тоа што го немаме убавиот живот, остануваме и без најсветото, без македонскиот јазик, без македонското име. Сакаат да ни ја земат историјата, сакаат буквално да не снема. Јас се надевам дека тој убаво дека добро ја пренесовме пораката која ја имаме како Сончева и дека конечно ќе се освестиме и ќе ги охрабриме обесхрабрените, бидејќи дел од македонскиот ген е и она кјути трај на ведната глава сабја не сече, мислам дека е време веќе да се справиме. Ама и сонце не ја грее. И И сонце не грее на ведната глава. Видите, ме интересира, убава е пораката, Менкиновски е познат, како што рековте, познат и со неговите активности во Пиринска Македонија, со пресудите во европските судови, 17 чинам се наред позитивни за македонците во Пиринска Македонија. Едно ме интересира пред да ве прашам за вашето потекло, бидејќи зборувавме пред да го започнеме интервјуто. Како може македонците, чистокрвни македонци, мои и твои пријатели, да не го чувствуваат за свое ова знаме, се плашат да го носат како мајца, се плашат да го носат како знаме, како шал, како блуза и така натаму. Од каде доаѓа тој страф и тоа противење дека ова сонце не е наше, кога ако земеме, мислам, ако одиме археолошки, ако одиме по нашите институции, еве јас имав една можност, прилика, некаде 94 година беше со владиката Кирил, бевме во Лешок, црквата се вика Свети Атанас во Лешок. Мислам дека да. Над зидот, ако не е турната од УЧК, таа црква, над зидот можете да го видите сонцето. И таму го има сонцето. Понатаму сонцето овде почна да се употребува во Австралија некаде во 70-тите години. Грците немаа ни појма околу тоа за употреба на сонцето, а низ македонските институции насекаде го имаше. И сега, зошто слушаме интелектуалци, еве, дури како на министерката Десковска, сопругот, кој се разбира многу од сонце и така натаму, тој вели дека било грчко. Ами ако е така, запамтете го прашањето, ако е така, тогаш сонцето на аргентинското знаме, сонцето на уругвајското знаме, сонцето на филипинското знаме, па Тајван, па Јапонија, за сели ќе се бунат, ќе бараат оправдување грците. Денеска е 17 јуни, 5 години од потпишувањето на Преспанскиот договор, заради кој и официјално ние како држава, како земја не можеме да го користиме овој символ. Зашто се плашат? Не само што се плашат, туку и се срамат. Знаете како, јас имам 40 години, ќе зборам од поновата историја, она што јас лично го имам доживеано. Тоа е една класична пропаганда на која се работело долго време, за да ние да го изгубиме чувството на припадност. Ќе видите наназад кои се работи на Македонија и се случуваат, ќе дојдеме до одговорот. Кај нас пропагандата на оние западни и Сорос невладини организации е многу јака, за жал. Особено кај младите сакаат да им наметнат едни туги вредности кои не се препознатливи за македонската култура и традиција, дека ние треба да се идентификуваме со
космополитско, свесветско, ние нели имаме љубов кон сите. Божем, ние, оние, како што кажавте, чисто крвни македонци кои ја носиме Македонија и во душата, и во срцето, како да не ги сакаме останатите луѓе. Значи, ги учиме младите, односно не учеа како да ја сакаме татковината. А денеска со образованието како што го имаме и планираат да го имаат, уште толку ќе го изгубиме. Многу сме ретки оние што гласно говориме, што чувствуваме, како со кого се идентификуваме, што носиме во себе. Јас лично во моето обкружување, не дека луѓето не ја сакаат Македонија, меѓутоа едноставно им е срам да се истакнуваат, све да се преќути, како да е најстрашната работа на светот да кажеш кој си и што си. Кога има државни празници, религиозни празници секаде низ светот, луѓето си ги вадат знамињата на балконите, на домовите. Еве, вие сте од Австралија, сме гледали филмови и документарци низ Соединетите Американски држави. Не постои дом каде што не е истакнато знамето. Кај нас го нема тоа. Ама не постои и филм кој не почнува со знамето, паѓање или носење на знамето. Дали е на почетокот или е на крајот? Кукава знамето е еден... Видите? Да. Важноста на знамето, символиката која ја носи е многу важна. И ние сега во 21. век се враќаме години наназад, кога треба одново да почнуваме и одново да си ги учиме децата да се бориме за нешто што нели би требало да биде неприкосновено право. Како што имаат право секој да се идентификува како што сака, особено денеска со оној новиот бран на квир заедницата, се е дозволено, меѓутоа ние во Македонија, македонците во Македонија, не им е дозволено да се идентификуваат како што сакаат и да користат символи кои не може да прави овој символ штета. Значи сонце не може никој да ни го забрани. Сонцето е на сите нас. Зашто некому би му сметало јас да го користам сонцето? Ако бил грчки символ или еве зборуваме и за името Македонија, што сега ексклузивно право го имаат грците, нели? Зошто тие како држава, независна држава да некаде стана 1832 година, така? 1832 година, да. Зошто тогаш наместо Hellenic Republic не се крстија Македонија? Зошто не го употребија сонцето тогаш? Еве, дури и нивното име Грција не постои легално во Обединетите нации, во Европска унија, насекаде тие се спрема уставот Hellenic Republic или пак Албанија, не е Албанија, е Шчипнија. Да, грците дури и знамето, односно 16 зрачното сонце, почнуваат да го усвојуваат, го потребуваат во 80-тите години. Знаете како, се многу попаметни, тоа се држави чии државници гледаат 100 години во иднината. Значи имаат визијата, знаат кон што целат, предвиделе кога ќе морат ние да се информираме, да ја следиме и геополитиката, што се ќе се случува и да фатиме некој бран. Значи предпоставувам биле свесни дека Југославија ќе се распадне, дека Македонија ќе го има тоа што го сакала цел живот, самостојна и независна држава, и пред да се случи тоа, тие си ги вадат, почнуваат да го потребуваат сонцето, ја крстат целиот тој дел како Македонија, за да може да си го користат името, и утре кога ќе треба законски, правно, како што ни прават сега, да си го имаат они тоа право. А ние гледаме од денеска за утре. Ние немаме политичари, државници со визија. Кога би имале такви, ние немаше да дозволиме ова да ни се случи. Не може едноставно луѓе за кои сметаме дека се образовани, дека знаат повеќе од нас, да не предвидат што ќе се случи и да бидеме спремни за тоа. Ние работите ги дочекуваме неспремни. И што ќе биде, ќе биде. Ме интересира мене
нашите се страмат, не гледаат каков е односот на албанското малцинство спрема нас како македонски народ, како мнозинство. Ние да немаме право во сопствената држава, која почива на темелите на АСНО, да немаме право да го имаме нашето знаме, 16 зрачното сонце од Кутлеш, да го имаме, да го истакнуваме јавно, а додека на јарболи кои се државни веќе јарболи, вие секако дека одите од Скопје за Охрид, кога ќе замените од Гостивар натаму Зајас пред Кичево, тука и до Струга, тука не постои Македонија. Знаете до каде што е знамето, дотаму е и границата. Кава се знамињата на соседната држава Албанија. Не го гледаат Многу тоа. поголеми од нашите, не го гледаат. Знаете како мижиме? Ма како не Буквално мижиме. видете, Да не се налути стратешкиот партнер на сите влади изминатите 20 години. Значи не смее да се налути. И луѓето едноставно не сакаат да сватат, ево особено истото ова јас го изјавив во едно гостување на Алфа телевизија. На вистина ми е преку глава, јас во сопствената држава, ние мора да внимаваме да не налутиме никого, да не навредиме никого. Ако јас кажам дека сум македонка, се гордеам со тоа што сум, од каде потекнувам, го сваќаат како навреда останатите етнички заедници, од кои најмногу албанската. Јас немам против, и ова ме нервира што морам да кажам, дека јас немам против ништо кон албанскиот народ кој живее во Македонија. Убаво кажавте, кога ќе не само Зајас, него и по градовите како Тетово, Гостивар, Кичево, Дебар, Струга, тие поголемите села како што се Зајас, не ми текнува сега кои све други. Значи имаат знамења, тоа се огромни знамења, кога странци поминуваат низ тој дел, прашуваат кога ја поминавме границата и влеговме во Албанија. Како да им објасниме ние на луѓето дека ние дома сме неспособни да спречиме. Знаете што значи веење на туѓо знаме во сопствена држава? Што означува знамето? Освојување на територија. Апсолутно, да. Да, тоа беше. И ние сето тоа го премолчуваме за да не ги навредиме. Значи нема ништо навредливо, си има закони, си има прописи пред кои сите би требало да одговараме еднакво. Ете затоа беше повикот за настанот за поддршка на Тони Менкиновски. Меѓутоа луѓето кои тоа не го разбра, дека не е тоа за неговото име или за дека ние ќе го браниме адвокат со такво минато, не му треба буквално никого да го одбрани, меѓутоа заслужуваат таквите луѓе поддршка. Бидејќи знаете, човекот е успешен. Предпоставувам има се што сака во животот и како повеќето од нас може да се седи на страна и да се ужива во животот. Нема потреба да биде предмет на исмејување, исплукување или да те објаснуваат и да те зборат и уки и неуки. Така? Значи затоа беше поддршката. Јас се гордеам што имаме луѓе како Тони Менкиновски и многу такви што излегуваат јавно, без страв, без срам, без предрасуди, го кажуваат она како што е, вистината ја зборуваат. Тој што сака да научи и да свати, ќе ги слуша тие луѓе. Нема да потпадне по таа пропаганда што ни ја сервираат нас со години, заради која ние во сопствената држава дозволивме да се срамиме и да се плашиме да кажеме гордо дека сме македонци. Ама, видете, еве албанското знаме го има во 4-5 држави, во Албанија, во Македонија, во Косово, Црнагора, не знам во Грција дали го има. Не мислам. Нема да смеа таму. Не можат таму да го истакнат. Во 4 држави го има, а нашите со сопствени стилеви употребуваат жестока сила да се спречи појавата, односно веењето на македонското национално знаме. Меѓутоа вчера беше судењето, нели, во Охрид. Од медиумите разбрав јас дека не се појавил министерот или пак и оние кои го тужат Менкиновски. Да.
И јас исто од медиумите се информирав, не се појавиле, тоа значи дека ќе има, како што разбрав, уште едно рочиште. Што да ви кажам, знаат дека е утнаа работата. Затоа не се појавиле. Мислеа дека кога слушавте Тони во изјавите, тоа е прекршочна пријава, значи он можеше да си ја плати казната и се ова да заврши. Меѓутоа пораката која ја испраќаме со тоа што тој не ја плати казната и нешто даваме поддршка е многу поголема. Ви кажав, можеше да си ја плати казната или да се седи на страна, воопшто да не се замара со вакви работи, луѓе да се уживаат во животот. Меѓутоа, неговата борба е таа, преку правните лавиринти, да го докаже тоа што поголемиот дел од нас го знаеме. Не постои закон со кој може тебе како приватно лице да ти забрани во институциите, да, нели не може да го користат според законот ова знаме. Иако јас очекував со промената на структурите со локалните избори да покажеме малце потврд став. Јас да бев градоначелник ќе беше ова знаме истакнато, па макар и затвор лежало. Ја не знам како поинаку ние би испратиле порака. Не сме народ што војува, не сме народ што прв напаѓа. Ние јас од кога памтам за себе, ние се браниме. Ако ја погледнем историјата назад, ние секогаш од некого се браниме. Не доведоа во ситуација наместо да читаме книги и да гледаме филмови, ние секојдневно да читаме историја, да се информираме околу правни закони и акти, затоа што на секој можен начин сакаат да ни изманипулираат, да ни излажат, да не заплашат. Добро, не дефокусираат. Толку многу сме слаби како народ, особено ајде да не го ставаме македонскиот народ во една торба, така да кажам, туку зборуваме за интелектуалците, оние кои ги држат високите политички позиции, зарем тие не гледаат дека за 8 септември не се вее македонско знаме, она државното знаме во Тетово, не се вее во Гостивар, за Илинден, националниот ден на македонците, не се вее никакво знаме, а кога е 28 ноември, кога е албанското знаме, тогаш се е поцрвенето од Струга до Куманово. За властите немам да кажам една убава работа. Кажав предходно, отпусти страв дека ќе изгубат власта, они мораат да удоволат на секое барање на нивниот стратешки партнер, односно на ДУИ и помалите политички партии кои што излегуваат од влада, кои како има потреба, знаете како не прават будали при здрав разум. Јас лично сум толку многу фрустрирана и бесна затоа што ние како народ веќе се освестуваме. Дури они кои беа учесници во шарената револуција, кои рушеа режим под наводници, веќе сваќаат каква грешка ни се случи и се освестуваат. А овие власти, оваа политичка гарнитура, да се воздржувам да не кажам некој пострашен збор, они се тука само за една цел: да не продадат, да не предадат, да си ги наполнат джебовите и да исчезнат. И јас сакам да испратам и порака до оние новите што ќе дојдат, затоа што се надеваме сега на изборите ќе изгласаме друга влада, дека нема да бидат овие, да не биде само ќе паднете или одете си или оставка, тоа и ме нервира кога одиме на протест, оставка, не оставка, затвор. Некој треба да лежи во оваа држава за сите овие неправди што ни ги направија. Не може да се правиме слепи и глуви и да оставиме они да продолжат да си го живеат животот како ништо да не било, дури да се слават како херои, ја однеле Македонија на европскиот пат. Велат дека надежта последна умира. Така ценам и кај вас, Елена. Меѓутоа, и кој да дојде на власт, нема албанска политичка партија која не бара двојазичност, која води кон федерализација на Македонија, која практично Македонија и сега е федерализирана, меѓутоа само што уште
пред Групчин тука нема така големо знамине, не бараат пасоши. И еве ако, например, да добие ВМРО, ДПМН, со кого ќе прави коалиција кога услов од албанските политички партии е менување на уставот? Искрено тежок пат е пред нас. Навистина ми е страв што ќе се случува. Мора да разберат политичарите дека не може само да ги уживаат бенефициите што ги носи позицијата, него мора да покажат еден тврд став и да се соочат и со сите тие притисоци и негативни предизвици кои ги носат тие позиции. Значи, ние додека имаме ваква млака опозиција која сака да удоволи и на народот, меѓутоа и на оние од запад, на нивните барања, ние ќе се движиме во удолнина. Никогаш нема да бидеме држава. Не може секогаш да се вадиме на тоа дека ние сме тука малку, мали сме, ништо не можеме. Можеме. Значи можеме кога ќе имаме тврд став и кога ќе си ги знаеме тие црвени линии. Само зборат за црвени линии, а ние само се поместуваме, у пеколот стигнавме поместувајќи ги тие линии. Народот кажува, на 2 референдуми се изјасни, на сите анкети, 80% од народот е против менување на уставот. Без лично јас, нема зашто ние да ги ставаме бугарите во устав. Сеќавањето на нашите баби и дедовци, кои се уште живи, се свежи од тоа што го правел бугарскиот фашистички окупатори, ако сега сакаат да ни го представат како туристичка администрација. Не се согласува народот. Која ќе не може да викаат народот е глупав, народот не знае, народот е неписмен. Точно знае народот. Тој народ се борел за слободата на оваа држава. Со внесување на бугарите во уставот комплетно се поништува АСНО и борбата против нацизмот и фашизмот. Се поништуваме. Они сакаат тоа да го испревртат и нас да не направат дека ние не разбираме. Многу добро разбираме. Еве ние како обичен народ, и може би не знаеме. Секојдневно им искачаат луѓе еминентни во своите професии. Историчари, јазичари, правници. Сите објаснуваат, но не они се запнале, ке нема зашто да ги внесуваме ние бугарите во устав. Тие таму не ги сметаат македонците дека постојат воопшто. Ако веќе менуваме устав, тогаш да го направиме дека е ова држава на Република Македонија и на македонците. Ако не ти одговара да ти стои во пасош дека ти си македонец, оди си во државата каде што тоа ти одговара. Како може од тука да одат низ цел свет да земаат туги државјанства, да каде што ги пишува германци, швајцарци, еве па и сега и бугари. Тоа не им смета. Австралијанци. Да. Треба веќе да се забрани двојно државјанство, особено на политичарите. Нема двојно државјанство. Одбери што сакаш да бидеш. Не може седење веќе на 2 столчиња и кој тука како дојде, ја не знам зашто воопшто имаме устав. Ние на секој 5-6 месеци го отвараме, некој го внесуваме, некој го изнесуваме. А од друга страна, ако излезете да протестирате за некоја нова зграда што ќе треба да се прави кај вас во мало и ќе ви смета во секојдневното живење, тогаш викаат, дупот не се менува. Во оваа држава дуп не може да се смени во ни услови, но затоа уставот се менува на секој 15 минути. Како женски чорапи. И нас веќе ни преку глава. Како женски чорапи се менува уставот. Буквално. Више не се ни интересни, ќе го отвараме, ќе го затвараме. Ме интересира вашето гледање, бидејќи зборувате отворено, искрено, од срце, од душа. Зошто со отворена уста, со полна уста, со исплазен јазик, граѓаните? Зошто луѓето се плашат по медиумите да кажат македонскиот народ, македонска нација или македонците? Ќе ви кажам ли јас лично? Да. Немам веќе што да изгубам. Кажав претходно, ние живееме една лажна удобност. Што ќе изгубам? Ние се изгубивме. Што е тоа што ќе ми го одземат? Кога се ни одзема? Од што да се плашам? Значи, ние од Република Македонија станавме нашата земја.
Вашата и нашата. Знаете како сакаат да бидат допадливи на народот, затоа што поготово сега кога се ближат избори, а не сакаат да ги навредат. А не знам кој сакаат да му се викат, макар што ги има и во неофицијални разговори, кои ќе го спомнат тоа име на С, ја навистина не можам да ги разберам. Тоа сега меби за мене. Значи, станавме нашата држава, нашата земја, нашиот народ. Не постои Македонија, не постои македонски. И оние Тоа коледари, е таа пропаганда. и оние коледари кои доаѓаат, вашата земја, вашата, а овие нашите пак нашата земја. Што да ви кажам, името знаете се... што е најстрашно? Да? Што надворот, ние тука во Македонија знаеме кој не води и што ни се случува, меѓутоа кога одат и кога не представуваат ни светот, кого представуваат? Македонскиот народ, кого одбравме ние да не представува? Јас се срамам во нивно име. Неписмени, некадарни. Па видете, погледнете само од ставот, од ликот на Маричич, ќе видите колкава интелигенција зрачи. Од друга страна, докторот Бујар Османи се бори таму за Косово, за Албанија, а не за Македонија. Во Македонија, не знам ли се сеќавате со телефонот кога одеше од зграда на зграда и снимаше табли, им народуваше да стават двојазичност, а сега се бори и ни кажува нас дека јазикот е бетон и идентитетот е бетон. Како може да биде бетон кога во меѓународните институции тоа не постои? Како? Ако така било тоа, зошто се бореле во Втората светска војна? Зошто во Првата? Зошто Линденското востание? Се бореле нашите македонци за името, дека се македонци, за собствена самоуправа, за собствена држава, за собствени институции и така натаму. Ако било така, се едно, како овие сега што сакаат да земаат плата со 2 сати на работа, јас кога ќе поминам во Скопје, на шега на еден од моите колеги од историчарите, му реков: професоре, да не го спомнувам името, професоре, му викам, шо празник е денес? Небејце, вика, не е празник. И како реков, не е празник, гледај, реков, шо е, овие, реков, ресторанчината, кафулињата, реков, се полни. 11 сата, 12, не рече, сега се излезени сите од администрација. И колку администрација имате? 130.000 администрација, по тројца на фамилија, ете ја победата. Во право сте, да. Јас, знаете како почнавме, еве мене ме прашуваат, мене цел живот ме прават дека сум припадник на нечија партија. Се уште не можат да ми најдат чија сум. На македонската партија. Да. На луѓето им е непоимливо, да, на луѓето им е непоимливо ова да го правиш од љубов. Затоа што ние секогаш, повеќето од нас, ја не се ставам во тие, идат да добијат нешто во лична корист. Камерата, Елена. Кога ќе камерата. Не знам зашто не сака да се уклучи. Не ми дава да ја уклучам. Зборувај и обиди се да можеш да ја приклучиш. Имаш притиснато на копчето кај што е камерата. Не дозволува, ја стои заклучена дека е. Не ми дава воопшто да ја уклучам. Добро, ќе го продолжиме уште малку интервјуто, уште едно-две прашања, да не го прекинуваме интервјуто, прекрасно интервју имаме. Ние дозволивме политиката да биде нешто со кое што, ајде да не кажам некој тежок збор, меѓутоа и заслужува да добие таков епитет, меѓутоа ја избегнуваме. Не јас лично, меѓутоа имаме многу млади интелектуалци кои имаат добро образование, посветиле голем дел од животот на учењето, ја избегнуваат политиката, затоа што ја направивме да дојдеш да станеш политичар само за да добиеш нешто лично. Никој повеќе не доаѓа во политиката за да ја помогне на
на државата за да му помогне на својот народ. Си изнагледавме дека кој како дојде, само гледа нешто да приграби, да си ги вработи блиските, да си земат, како сега министерот, овој нашиот премиер. Значи не може да бидеш премиер и жена ти да купува земјиште и да отвара бизниси, сето тоа да биде во конфликт со твојата позиција и да викаш јас не бев на состанокот. Знаете, кажав убаво, не прават будали при здрав памет и разум. Треба да најпрви сите тоа го велиме и политичарите, и јас се надевам дека тие кои велат дека на оваа држава и треба еден нов почеток, еден нов реформи буквално од корен, дека еднаш тоа и ќе го направат. Иако еднаш стекнато право е многу тешко да се одземе, меѓутоа ќе треба да одзимаме и некои права. Не може ние да градиме мултикултурно општество, а самите создаваме бариера со двојазичност. Младите албанци, младите македонци не се разбираат. Зборат на англиски. Не го разбираат, да, не го разбираат македонскиот јазик. Во школа учат можеби 1 час, имаат во неделата за македонски јазик. Како ние ќе градиме мостови, како што нели го изградивме плоштадот Единство. Кое единство? Првата бариера, како се разбираме ние? Преку јазикот. А ние ја ставивме првата бариера во држава со 2 милиони народ, ние воведовме двојазичност. Меѓутоа ќе се свестат и албанците кога ќе видат и нивните пари, барем на делот од тие што ги плаќаат даноците, дека им одат во хартии, во преведувачи, во непотребни работи, затоа што било кој документ сега да го земеш во Македонија, ти е на 2 јазика, и на македонски и на албански. Непотребни трошоци, зашто во Пехчево, во Богданци, во Валандово да има двојазичност? Таму немам албанско население. Ме интересира дали и албанските младинци се иселуваат како и македонците? Да. Сите бегаат, затоа не се работи повеќе за преживување, за финанси. Едноставно младите знаат многу повеќе од нас, еве јас веќе не сум млада, меѓутоа не може да го трпат, сакаат функционален систем. Ништо не функционира тука. Нити закони, нити судство, нити здравство, нити образование. Секаде треба да имаш ти некого да се молиш. Ништо не функционира. Едно одење по тротоар не ти е непречено. Коли, ѓубришта, буквално секојдневието станува мизерија. Живееме купи ден, продај ден. И како може таа мизерија да ја продаваат во Европската Унија, кога јас се сеќавам Груевски беше турнат заради оние 4-5 барања на прибе. Од тие 4-5 барања на прибе нема ништо применето во системот на Македонија. Судството и правото таму се нула. Еве од она што гледаме, вие што пренесувате, мислам, медиумите што пренесуваат и анкетите што ги читаме, ме слушате? Да. Дека ниту судството се поправи, пак ниту пак ова арамило корупцијата уште повеќе, па непотизмот, вработување по роднини уште повеќе. Еве гледаме председателот на собранието, син му станал таму судија, обвинител, па не знам што, некој дотаму одат и пак доаѓаат од таму коледари и велат менувајте го тоа, ти ви е последна шанса. И што ако не е последна шанса, ако не го смениме, ќе умреме ли? Тоа е затоа што ни продаваат, немате избор. Го убедуваат мнозинството од народот, па им верува дека ние немаме избор, дека европскиот пат е единствен за Македонија. Значи можеме се да ставиме едноставно на стоп. Западот бара реформи, односно таа Европска Унија бара реформи. Да види тука дека функционира правно општество. Како ние ќе смениме име, јазик, ќе се пишеме како сакаме, повторно нас нема да не примат. На кого му треба нефункционална држава?
Ама Мислат, видете, ја не знам обичниот народ, навистина не знам што му се врти во глава кој ќе рече сега ќе влеземе во Европска унија и нас ќе ни биде добро. Нема да ни делат нас месечно пред некоја канцеларија пари без пари. Што јас и моите пријатели ќе почувствуваме од Европска унија? ништо, ние живееме во Кога западниот ние сме во Европа. Значи, нашата географска позиција е таа, ние сме во Европа. А за да ги имаме ние тие позитивните вредности, јас сите европски вредности не ги почитувам, ете тие позитивните, ние треба тука самите да се потрудиме. Еве вчера се враќавме од надпреварот Македонија-Украина играше. Да. И сега Рузвелтова улица ја поминуваме, млади деца по 25-6 години. Си ја паркирале колата на тротоарот веднаш до континерите, си ги отвориле вратите и они си стојат тука и сега река народ поминува и ние влеговме буквално во контейнерите. И им се вртам. Значи први ни згасија колата, загадуваш. Второ си застанал, си ги отворил вратите, си ја паркирал колата таму каде што не сме. И после не ви чини државата. Па нема да ви чини. Првин вие ги прекршувате сите закони и правила и после кукате. Значи мора да почитуваме. Шетаме секдека, излегуваме низ други држави, се враќаме воодушевени. Па функционира системот затоа што се почитува. Не само од граѓаните, него и од тие што треба да го спроведуваат. Ние на толку многу вработени немаме еден ќор инспектор да иде да провери кога ќе се јавиш во општина за некаков проблем. Немаме инспектор на одморе затоа што имаат еден инспектор. Половината дремат дома и земаат плата. Ништо не функционира. И нормално дека и младите ќе бегаат, ќе си ја испразниме земјата, државата, тие тука што сме останати си викаш тука ли да создавам семејство, каде ќе си ги оставам моите деца. Веќе престануваме и да создаваме семејство. Погледнете бројката на новородени деца, а колку деца ни се иселиле. Цели семејства буквално си одат. Некако порано младите отишле да се снајдат да заработат па да се вратат. Цели семејства бегаат. И тоа луѓе кои имаат убави работи тука. Не биле оставени на раб на сиромаштија. Него напуштаат затоа што не може да живеат повеќе во нефункционално општество. Европа само може да ни ја продаваат. Предавникот Зоран Заев децата ги школува во Грција и убаво им било. Па ќе им биде убаво. А нашите деца тука немаат учебници, а тие учебници што ги имаат 5 генерации пред нив веќе ги искористиле, фалат страници. На страна дека тоа внатре што го има во учебникот не вреди ни за тоалетна хартија. Добро, доаѓаме при крајот на нашето интервју. Сакав да ве прашам за вашето потекло. Имено вашиот дедо потекнува од егејскиот дел на Македонија и ние имаме огромен број на македонци од Костур, од Лерин, од Воден, од Драма, Кавала и така натаму. Кажете ни нешто повеќе за вашиот дедо, за таа страна. Да, кога ќе ме прашаат луѓето дали сум од секогаш ваква со истава страст кога се работи за Македонија, да, затоа што јас сум буквално со тоа млеко задоена. Од мајчина страна си ги познавам јас и прадедовците и прабабите на моите дедовци, родителите, затоа што во времето кога они живееле, раѓале многу млади, па сум ја имала таа чест и можност да ги запознам и да живеам со нив. Од страната на мајка ми потеклото ни е од Струмица, Ново село и македонска и од Скопска Црна Гора, а од страната на татко ми неговата мајка потекнува од Герман, а неговиот татко од Крушоради. Мојот прадедо е исто од Крушоради, само не се сеќавам баба ми од каде. Значи они се деца бегалци. Прадедо ми Апостол Петковски останал да се бори во граѓанската војна, а прабаба ми Денка морала да избега со децата. И можете да замислите која е таа болка на една мајка, поголемите деца да си ги даде во кампови за бегалци, да не знае каде се во светот, а само со помалите, тие што биле до 2 години, успеала да пребега во Македонија. Буквално пелените кои ги носеле бебињата, што немале услови ни да се перат, ги сушела под пазуви. Од друга страна, па
другата прабаба од страната на мајка ми, кога ги раѓала децата, тоа се случувало во Подрум, затоа што била Македонија под фашистичка окупација од бугарите и морала да држи крпи во устата, да не може ни да писне, за да не се слушне дека има некого таму. И нормално е дека денеска не може да ми биде сеедно на ова што и се случува на Македонија, затоа што нашите родители, на моите предци дале преголема жртва за оваа држава, за да дојде еден неписмен пиперкар од Струмица и неговиот наследник таче на некаков си курс на Кембридж, што се фали дека завршил, да ми ја распродаваат државата. Недозволиво е. Добро, следам дека доаѓаме до крајот на нашето интервју. Јас ви благодарам за отстапеното време и за убавите информации кои ни ги дадовте за нашите слушатели на Македонската радио програма Три пати зет од Мелбурн во Австралија. Се надевам дека и понатаму ќе продолжиме со интервјуа. Овој пат се извинувам малку за камерата во вториот дел што ја немавме. До слушање или до гледање. Ви благодарам многу. Пријатно.